Јас како градоначалник, заедно со Советот на Општина Струмица, заедно со општинската администрација, имаме јасно дефинирани цели. Како и каде ја гледаме Општина Струмица во нашиот мандат, во наредните 5 години, во шесте години кон иднината, секако, ако ги имаме само јасно дефинирано целите, а при тоа немаме стратегија, навистина го имаме изгубено практично начинот како да ги реализираме истите. Тоа всушност означува и стратегијата за локален економски развој, своевидна сеопфатна анализа на состојбите во Општина Струмица и патоказ и начин како да реализираме се што ние имаме утврдено како јасна цел заедно со граѓаните. Очекувам дека консултацијата, навистина, оваа јавна консултација за локалната стратегија за економски развој ќе биде во најдемократска атмосфера. Очекувам сите да си го кажат своето мислење и навистина да одлучиме да ја донесеме стратегијата така како што и приличи на Општина Струмица и јасно дефинирани цели по кои што ќе работиме јас како градоначалник, советот и секако целата општинска администрација во име и за граѓаните.